Нема посериозни нарушувања на јавниот ред и мир поврзани со гласањето. Значи, гласањето се одвива без посериозни проблеми, полицијата е присутна на терен и единствено е регистриран само еден случај во Бутел, значи во основното училиште Петар Здравковски Пенко, каде што е регистрирана вербална расправија меѓу двајца кои се обиделе физички да се пресметаат, но тоа нема врска со изборите, туку се работи за претходна расправија. По однос на самиот тек на гласањето, до овој момент имало привремени прекини или каснења со почнување на гласање на 20-тина места, но тоа е главно ради технички причини и гласањето продолжува веднаш откако е решен проблемот. Имаме досега седум пријави за делење на поткуп и на нив се работи. Кога ќе имаме подетална информација, ќе ја информираме јавноста. Во овој момент сакам уште еднаш да ги повикам граѓаните, доколку видат било каква неправилност, било какво нарушување на изборниот процес, да пријават во Министерството за внатрешни работи и апелирам до партиите и до нивните симпатизери да се воздржат од било какво нарушување на јавниот ред и мир.